Марш по повод 16 дена активизам за борба против насилството врз жените се реализираше денеска во Штип. Маршот започна пред општинската зграда, а во истиот беа вклучени и маршираа и гимназијалците од Славчо Стоименски. Целта е да се подигне свеста кај граѓаните, но и да се намали стравот кај жените и девојчињата да пријавуваат ако се жртви на семејно насилство. Целта на маршот е да се подигне свеста на граѓаните, на општеството, дека оваа појава е навистина негативна, зема и уништува човечки животи и дека мораме сите подеднакво да се спротивставиме на неа и да бидеме координирани сите институции. Последните податоци покажуваат дека расте бројот на пријави за семејно насилство од една страна, но од друга страна дури 70% од жените се откажуваат од кривично гонење, а тоа најчесто е заради притисок, но и заради економската состојба на жените. Од здруженијата велат дека е потребна промена во законите со цел да се реши проблемот и да се намали семејното насилство. За жал, морам да потврдам дека последните години се зголемува бројот на пријавени случаи на насилство. Тоа можеме да си го, можеби, делумно се должи на тоа што жените и девојчињата можеби станале свесни, односно поголема е свеста во јавноста за овој проблем и дека повеќе пријавуваат. Меѓутоа, може пак и да се должи навистина на зголемувањето на насилството, што е навистина алармантно и треба целата заедница да се активира и да можеме сите заедно да делуваме против тоа. Оваа година има пријавено околу 130 жени кои трпеле семејно насилство само во Штип, а бројката е над 200 ако се